Компанијата Amphenol Technology Македонија го заврши одбележувањето на осмиот роденден со пуштање во употреба на новото детско игралиште во детската градинка Павлина Велјанова, објект 3, кај Тикешински лозја. Детското игралиште е на површина од 50 метри квадратни, а во него се поставени повеќе реквизити за забава на најмалите. Директорот на Amphenol Technology Македонија, Сашко Наков, изјави дека покрај оваа донација во план се и други во останатите објекти на детската градинка во Кочани. Денес имаме задоволство да направиме увид за завршните работи на детското игралиште кај детската градинка кај Тикишински лозја. Констатираме дека е комплетно завршено, имавме некои дополнителни работи кои што ги преземавме за да биде баш онака како што треба да биде и конечно е ставено во функција. Ова е заокружување на процесот на 8 години прослава постоење на Амфенол во Македонија, односно во Кочани. Еден дел од активностите. Се надевам дека наредната година и наредниот период ќе имаме можности за надградба и на други локации во детската градинка. Тоа е еден наш допринос како општествено одговорна компанија за заедницата во која што живееме и досегашната соработка со детската градинка, со установата е одлична и се надевам дека така ќе продолжи и понатаму. Ние првично разговаравме која би била приоритетна локација и се одлучивме за оваа локација, меѓутоа разговаравме и за една од другите локации каде што има потреба нешто да се доработи, односно да се инвестира. Тоа ќе го оставиме за наредната година, во нашите идни планови ќе ги земеме во предвид во буџетот за наредната година и мислам дека ќе го реализираме и тоа. Во знак на благодарност, директорката на детската градинка Павлина Велјанова, Ѓита Миткова, му додели благодарница за донација и за најуспешна соработка со Амфенол. Голема благодарност до Амфенол Технолоџи, што не ги заборави нашите најмали со донацијата на детското игралиште, кој се иднината на нашиот град. Се надеваме дека, како што кажа нашиот соговорник претходно, дека соработката ќе продолжи и понатаму. Компанијата Амфенол Технолоџи Македонија уште еднаш ја покажа својата општествена одговорност, а периодов што измина беше вклучена во различни донаторски акции од локално значење за заедницата.